Македонската православна црква православен храм Свети Великомаченик Ѓорги Годинева за Водице ќе го реализира чинот за потопување на Светиот Крст во водите на Кочанска река. Според одговорните свештеници од Кочанскиот храм за чинот на вадењето на Светиот Крст од водите на Кочанска река, започна пребувањето на верниците. Според нели традицијата, како претходните години, така и овие, чинот на потопување на крстот ќе биде извршен нели на водите на Кочанската река од страна на митрополитот Бргалнички Иларион. Значи овој чин ќе биде некаде околу 11 часот 45 минути докај нели 12 часот во зависност од пристигнувањето на неговото високо преосвештенство. Веќе е започнато со пријавување на кандидатите, имаме неколку кандидати пријавено. Значи услови за да се земе учество во овој чин е лицата да бидат од машки пол, да бидат полнолетни, да бидат крстени нели во православната вера, а да се од град Кочани при доаѓањето, при пријавувањето, значи да ги носат со себе лични карти или некој друг документ за идентификација. И значи сите оние кои што нема да знаат молитвата Отче наш, нема да бидат впишени во списокот, бидејќи срамно е да се нарекуваме христини, да не ја знаеме нели ова основна молитва. А исто така, како претходните години, така и ова, нели заради да се избегне оно учество од материјална или финансиска побуда, нема да има никакви спонзори, нема да има никакви награди, значи само на оној кој што ќе го изведе нели потопениот крст, ќе му биде доделено свето писмо од свештенството при храмот Свети Великомаченик Ѓорги во Кочани. Значи сите оние кои што сакаат да се пријават да го направат најдоцна тоа до 18 јануари и нели секако да бидат присутни на празничната утрена и на божествената литургија на самиот празник. Народната традиција на Водице богојавление со црковна процесија ќе биде реализирана од црквата Свети Великомаченик Ѓорги преку улиците на Стришани и Крушарското мало до мостот на Кочанска река кај Домот на културата, каде што митрополитот Брагалнички пред верниците ќе го потопи Светиот Крст во водите на Кочанската река.